Мислам дека не можеме да го решиме проблемот со собирање, туку со константен притисок врз пратениците и поддршка на оние пратеници кои што покажуваат резултат, затоа што со самото заокружување ние не го решаваме проблемот. Потребно е нели да им покажеме на пратениците дека се очекува од нив да имаат своја не само гласачка функција, туку и надзорна функција и функција во раздвижување на демократските процеси. И мислам дека тука е особено важно да се каже колку всушност лидерските средби веќе не се начин на кој што ние треба да ги решаваме проблемите. Ние ги решавахме тогаш во криза, и тоа веројатно беше единствениот начин кога тоа да се, кога тоа да биде оправдано. Сега веќе се гледа дека е тоа всушност и нарушување на функцијата на собранието. Доколку формално во работните групи во министерствата кога се работи на предлог закони се вклучат представници од пратеници од опозицијата, ќе може да имаат формални представници опозиционите партии, опозицијските партии ќе имаат формални представници во процесот и таму тие да ги представуваат нивните мислења, а не надвор од институциите. И на тој начин ќе може да се сите да прифатиме веќе да се нам малат тие лидерски средби и тие вон институционални средби и да се и формално да се водат, да низ формалните текови да се креираат политиките.